Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион им додели на ресенските пожарникари девет современи одела за заштита. По повод Денот на пожарникарите, територијалната противпожарна единица од Ресен доби и опрема за справување и интервенција при сообраќајни несреќи од операцијата Флорија од Велика Британија, како и нови униформи изработени од Хатекс. Покрај оваа опрема ќе следи и донација на хидранти, кои што, ако се сеќавате, се всушност плус од оние 16 кои што веќе беа донирани преку јапонската амбасада. Ми се чини дека околу шест или седум досега се побарани од општината, но еве ве повикувам, доколку имате потреба, тој број секако може да се зголеми. И она што е можеби особено интересно за пожарникарите, ќе биде дониран софтвер за сателитско наблюдување на шумите во прекограничниот регион на Грција и Македонија. Односно, тоа е систем со кој што многу рано се забележува шумски пожар и овој систем, овој софтвер е претплатен за наредните 3 години, односно пожарникарите преку донација на компјутер и овој софтвер ќе можат овде во противпожарната станица да следат што се случува во прекограничниот регион, значи оваа година, наредната и понаредната. Градоначалникот на општина Ресен им вети на пожарникарите континуирана поддршка во подобрувањето на условите за работа. Ја користам оваа можност исто така да истакнам и одличната соработка која што од самиот старт, од самото мое именување за градоначалник на општина Ресен, ја воспоставивме со територијалната противпожарна единица во Ресен. Сакам да нагласам дека како и досега, така и во иднина ќе работиме на подобрување на сите услови кои што им се потребни за нормално извршување на нивните работни задачи. Условите во кои што работат пожарникарите, бидејќи од тие услови, од нивната опременост, исклучиво зависи квалитетот на нивната успешно реализирана задача и мисија. По завршувањето на церемонијалниот дел, ресенските пожарникари заедно со инструктори од Велика Британија кои се дел од операцијата Флоријан изведоа показна вежба за справување со пожари во урбано место и извлекување на настрадани од сообраќајна несреќа.